Жителите на улицата Пета партиска конференција во населбата Сењак по нивна иницијатива го уредија дворот пред стамбените згради со поддршка на градоначалникот на општина Штип и јавното претпријатие ИСАР. Во склоп на уредувањето е изградена фонтана која ќе го украсува овој дел. Ние како јавно претпријатие, како локална самоуправа, заедно со градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев, повеќе пати во нашите изјави изјавувавме и ги повикуваме сите граѓани кои што имаат потреба од средување во дворовите да се јават кај нас, дека ние тоа ќе го овозможиме со обезбедување на материјал, а работната сила од самите граѓани. Вие знаевте тоа да го препознаете како населба, како жители на оваа зграда, се јавивте кај нас и ги добивте сите потребни материјали кои што ви беа потребни за да си го средите својот двор. Со овој гест, станарите ја покажаа својата иницијатива, а воедно упатуваа и голема благодарност. Ние сме немоќни сам со себе, затоа што сите комшии се тука сложни и сакаме да направиме нешто убаво за нашите деца, да остане и за нашата околина. И самиот парк кој е крстен по името Паркот на сложните комшии, значи, докажува дека ние сме стварно сложни комшии и дека еден без друг не можеме. Се грижиме, мислам, сите, од најмалите до нај, мислам, возрасните, и сакам да упатам голема, мислам, благодарност до, мислам, градоначалникот, до општина Штип и до јавното комунално претпријатие. Се очекува оваа поддршка од градоначалникот на општина Штип и јавното претпријатие ИСАР да ја искористат поголем дел од граѓаните, која воедно придонесува за подобар изглед на градот Штип.